Значи, тоа секогаш го потенцираме и тоа треба да биде правило. Да. Значи, никогаш не треба да се иде на тоа дека најевтината варијанта е најдобра. Точно така. Значи, ние ќе ја направиме онаа која што инженерски сметаме дека е најдобра за да се изведе и тоа треба на проектантот да му биде основа за да го презентира проектот пред институциите, значи пред инвеститорот, а потоа заеднички да се донесе одлуката. И многу е битно после изведбата да се пресмета и нејзиното одржување, ако гледаме од економски аспект, бидејќи, нели, пак, можеби ќе биде најевтина за да се изведе во проектот, наместо мост ќе се стави насип или ќе се замени некој со некаков друг објект, меѓутоа во иднина може при експлоатација, при траење да кошта многу повеќе, да има појава до свлечиште или некои други типови на деформации, каде што ќе не кошта многу повеќе. И затоа викаме најоптимално решение е она баш инженерското решение. Така е. Така и така треба да биде.